нас не функционирала местната заедница, ти не можеш да се обратиш тука ни на претседател на местната заедница, не можеш да допреш до него. Зашо онда нема соработка со граѓаните? Нека си кажат некој кој шо има, кај има, доволно он да ги ислуша. Но он одбија да соработува со нас и немаме соработка со претседателот на местната заедница. Луѓето немаат многу комуникација со него. И дали му веруваат, мислам дека многу малку. Кога отидовме таму да бараме, пример, немаме оно, немаме ова, тие ни рекоа таму, никогаш никој не е дошол, пример, од вашето село да побара. Ние рековме дека имаме кмет на село, да, ама вика, ние не сме го ни виделе, нити па се јавил некој, нити па побарал нешто. Значи, вие сте првите жени, вика, што сте дојдени, вика, од селото Билјановци, вика, да побарате, вика, нешто. А овај нашиот што беше, што, ја не знам, не знам и кога се го избрале него. Ама апсолутно ништо, ништо, ништо. И кога идеме ние на состаноци, он не доваѓаше. Му се јавиме и да му кажеме дека, нели, имаме проблеми и решенија за да се сретне претседателот со жените, но он одбија, не сака да има соработка со жените од Злево. Кмето, ама еднашка не е дојдел, ете, кога се собираме, еднашка не е дојдел да каже што е проблемот, кажете што. Мо ништо, бе, абе ти го викај, бе, не можеш да го најдеш. Треба, значи, тој што е надлежен да биде и малку поактивен. Најболна точка ни е сега мостот. Ама вика, во, тука треба многу работа. Е, голема инвестиција да се прави друг мост. Абе, ние не тражиме друг мост да се прави. Ние тражиме тај да се реновира. Тај, барем да се постеле, оти е изгребан се, и од страните да се стават огради. Лично јас му кажав, го сретнав на патот и му реков, му кажав дека така и така сме биле и тој ми рече само, вика, и само џабе си губите време, вика. Ние жени не можете, вика, вие ништо да направите. Ама они сами меѓу себе се изгласале. И изгласале се, ај, ти, Аце, ти ќе бидеш кмет. Е, сега тука они кажат на еден двојца кој чујал, кој не чујал, и ќе се избира претседател на местната заедница. Е, тај сега што е претседател на местната заедница, он веќе два-три мандата. И он веќе тука е пуштил корена. Тој се бирал, не знам, меѓу колку луѓе, дали меѓу многу малку, како гласачи, да го бираме, нели, повеќе луѓе би било подобро.